Денес сум во работна посета на Центарот за вработување Делчево, преку кој за општината Делчево и општината Македонска Каменица се реализираа активни мерки и политики во изминативе две и пол години, каде што имаше голем интерес како од компаниите, од правните субјекти, така и од страна на невработените лица. Со активните мерки и политики беа опфатени над 600 невработени лица, од кои што 50% се млади лица до 29 години и околу 250 правни лица. Финансиски ги поддржавме со над 100 милиони денари. Се разбира, сето тоа е во интерес на отварање на нови работни места, вработување и зголемување на вработливоста на невработените лица, како би биле полесно и побрзо вработливи и конкурентни на пазарот на труд. Исто така, компаниите ги поддржавме и со набавка на опрема и репроматеријали, кои што се неопходни за вршење на нивната дејност и се наменети за работа од страна на лицата кои што ги вработуваат. Со активните мерки продолжуваме, како што течеа беспрекорно добро во периодот на ковид кризата, сѐ уште се во тек, и компаниите и невработените лица активно земаат учество во истите. Денес посетивме и неколку компании на територијата на општина Делчево, кои што искажаа задоволство од соработката со Центарот за вработување Делчево, од финансиската поддршка која им помага во делот на вработување на нови лица и во делот на набавка на опрема и репроматеријали. Јас сум среќна и задоволна што работодавачите, компаниите во општина Делчево во ниту еден момент не почувствуваа поголема тежина во изминатиот период, односно истите се реорганизирале, своето производство го насочиле онаму каде што во моментот почувствувале дека може да имаат пласман, да остваруваат добивка. Вработените си се на работните места, значи се задржани работните места, и истите, она што беше најважно за мене што го слушнав, чувствуваат слобода во делот на соработка со Агенцијата за вработување, односно Центарот за вработување, каде што нема никаков притисок, има голема поддршка од страна на колегите од Центарот за вработување, им се ставени на располагање сите информации и поддршка за учество во активните мерки и искористеност на финансиските средства наменети од буџетот токму за компаниите, токму за вработување на невработените лица.